По повод 7 септември, денот на ослободувањето на Кочани и 8 септември, денот на независноста на Република Македонија, представници од општина Кочани, советници и членови на политички партии и граѓани денеска положија свежо цвеќе на споменикот на слободата и на спомен бистите на правоборците Лјупчо Сантов и Раде Кратовче. Цвеќе положија и борците од Народно-ослободителната војна, поклонувајќи им се на загинатите борци. На 5 ноември доаѓа телеграма од Врховниот штаб до главниот штаб да се спрема еден корпус да се испрати на север. И од Македонија биле спремани 6 бригади. Прва, втора и 14-та Кочанска. Од таа беше во 50-та дивизија, после е преформирана во 48-та дивизија. И втора, односно трета, 7-ма албанска и 16-та, 42-та дивизија. Тие две дивизии се чинеле еден корпус, македонски корпус кој оди на север. Командант бил Алексо Димниевски Баун, прочуен шпански борец. И тие одат на Срем и уште сакам да кажам и ова, а наши борци од Кочани и Кочанско повеќе загинуваат надвор од Кочани, отколку во градот. Во чест на денешниот празник, општина Кочани во соработка со Центарот за култура Бели Мугри организира Бела ноќ која ќе биде збогатена со бројни културни настани, изложба на графики, фолклорни концерти, како и концерт на познати музички локални бендови и групи од Штип.